Почитувани, Шилегов трет ден молчи во врска со скандалот во кој лице кој тој го именува за директор на јавно претпријатие е фатен со две кесички кокаин. Шилегов не излезе ниту да се извини на скопјани, затоа што на една од најклучните позиции во градот поставил лице кое е фатено со кокаин. Шилегов не собра храброст ниту за тоа, а не успеа да смогне сили и да си поднесе оставка. Шилегов мора да сноси одговорност затоа што од него именувани лица се во средиште на скандал со наркотици. Недозволиво е луѓе кои што се под сомнение дека се конзументи на дрога да вршат јавни функции. Шилегов треба да сноси одговорност затоа што тој ги поставил. Скопјани имаат право да се сомневаат дека во изминативе три години со градот управуваат лица корисници на кокаин и дека заради тоа градот е таков каков што е, полн со ѓубре, дупки по булеварите, диви депонии насекаде. Очигледно е дека Шилегов и неговите директори во изминатите три години биле посветени на се, само на Скопје не. Скопје не смее да биде заложник на Шилегов и од него поставените директори, корисници на кокаин. Скопје заслужува подобро. Господине Шилегов, смогнете сила и направете го најдобриот чекор во вашата кариера. Поднесете си оставка. Скопје го заслужува тоа. Ви благодарам.